Сакам да нагласам дека сме сите еднакви, дека нема различности меѓу нас и дека секој си е добар на свој начин. Некој може повеќе, некој помалку. Не треба да правиме делби и да речеме, на пример, ние ако сме во колички, не треба да не не дружат луѓето за тоа, заради тоа, или некој ако е со Даунов синдром, не треба да го одбегнуваат. Сме од Скопје. Да ги представам: Стефан, Филип, Бети и Ирина. Тие се нашите деца. Ние сме среќни, успешни и работиме со сите деца што сме тука. Имаме многу активности со хор, танц. Вие што ги правиме ние со децата со трисомија. Нашата порака е да ги поканам сите да учествуваат, да се сликаме, да се дружиме. Ние сме сите како семејство. Сите се дружиме убаво ние. Јас сум Мики Стојановски од Скопје, имам 25 години. Е, убаво е да играм, да танцувам, да се дружам. И така, многу активности, да. Преубаво е. Ја облеков оваа маичка со космонаути во знак на нашиот драг пријател космонаутко, Денис Јанкуловски, кој што го организира овој прекрасен настан и се надевам дека што повеќе вакви настани ќе има за нашите деца кои што се во инклузивни групи. Вакво дружење мислам дека би требало секоја недела да одржуваат. Настанот си поминуваме супер, интерактивно е, убаво е, сите сме среќни, весели, насмеани и обожаваме да се сликаме, а пораката што сакам да ја испратам до сите е дека различностите се убави и дека сакаме да изградиме свет без бариери. Просто е, треба да си човек, треба да си дечар, треба да знаеш дека секој еден човек е заслужен да живее на оваа планета Земја и просто само позитивна енергија и љубов, тоа е тоа.